За храна и ветеринарство не ја вреднува небезбедната храна. Таа небезбедна храна, во зависност од кои количини ќе биде увидена, доколку станува за повеќе килограми, тогаш се заедно со јавните комунални претпријатија во државава нештетно се уништува. Доколку станува збор за храна во мали килограми, се уништува на самото лице место со боја или со хемиски средства. Од самото назначување 2024 година во јули месец, како прв човек на Агенцијата за храна и ветеринарство, покрај редовните месечни контроли, правиме и вонредни контроли во однос на претставките, иницијативите, јавувањата од граѓаните. Вкупно се откриени до сега околу 300 тона небезбедна храна поради неусогласености или недоследности во однос на истата таа храна. Станува збор за храна, кондитерски производи, млечни производи, сувомеснати производи, преработена храна од месо, термички или по употреба. Станува збор за природни минерални води, мед, овошје, зеленчук. Највеќе неусогласености во однос на каква храна конзумираат граѓаните е нерегистрирани оператори со храна во Агенцијата за храна и ветеринарство. Значи, секој оној кој што е производител, увозник на храна, најпрво мора да се регистрира како оператор за храна во Агенцијата за храна и ветеринарство. Како ни се случи?